Бројот на странски студенти беше предмет на многу дискусии, значи реалниот број на студенти некаде кои што студираат кај нас, од кој најголем дел се од Република Турција, меѓутоа веќе се менува структурата се побрзо и побрзо, некаде околу 600 активни студенти, 600 активни кои што студираат на универзитетот на некои студиски програми и некаде околу 500 у различни форми на подготвителна настава, од кои околу 400 се во Македонија учат македонски јазик подготвително, а околу 100 учат англиски јазик или се подготвуваат за студиските програми на англиски јазик. Студиските програми на англиски, значи тоа е бројката околу 1000-1100 студенти во даден момент имаме од странските студенти. Као што спомнав, најголем дел се од Република Турција, ние за тоа обезбедивме, пробавме на некој начин да бидеме солидарни и обезбедивме и донација за Република Турција за справување од името на универзитетот за справување со настанатата состојба, обезбедивме за тие студенти простор да се префрли наставата онлайн барем еден месец додека да се санираат првичните последици за да може нормално да студираат. Направивме и список некаде околу 50 од тие студенти се точно од погодените подрачја директно. Тој список е доставен и до Министерството за образование и до Амбасадата на Република Турција и они ветија дека и они ќе обезбедат некакви форми на помош на тие студенти. Генерално, другите програми активни, дополнително сеа информатика поднесе акредитација на англиски јазик и мислам дека и тоа ќе биде доста интересна програма, а во моментот имаме две активни студиски програми за странски студенти, медицина и правен факултет, меѓународно право и дипломатија имаат студиски програми. И дополнително и музичката академија и на групата за танц држат настава на англиски, бидејќи таму имаме странски студенти. Тоа е доделено на нас и е планирано, доделено на универзитетот со право на користење целиот тој простор. И таму, барем според просторните планови, урбанистичките планови, е планирано објекти за сместување на студентите или студентски домови. Меѓутоа, ние немаме материјални ресурси, прво студентските домови се примерна надлежност на посебен сектор у Министерството за образование. Универзитетите не ги нити градат, нити контролираат директно студентските домови, туку ги има сектор за студентски стандард у рамките на Министерство за образование и тие ги градат студентските домови. Сега, у моментот ние разговараме, нема иницијатива у која ние го враќаме земјиштето или било што такво нешто нема и нема да го направиме, тоа сепак у интерес на студентите, што има потенцијал да прерасне на вистина во студентски центар, во универзитетски град, кој што ќе овозможи да доваѓаат студенти од повеќе држави и сметам дека у просек, како у светските универзитети имате 30% студенти од странство, значи ние уште не сме достигнале бројката која што е просечна во светски размер, во Европа да кажем, американските има и поголем број на странски студенти од упросек, у Европа некаде околу 30% се од странство, сметам дека има потенцијал за раст и за градот и за регионот е добро да се направат такви сместувачки капацитети, ние ќе инсистираме у соработка со Министерството за образование и у соработка со локалната самоуправа да се изградат такви објекти. Почнавме преговори или разговори за објект, за нов објект на медицински факултет, за кој што имаме целосен проект, целосно нова зграда. Имаме локација, имаме точно што ни треба, имаме и цена, некаде буџетот околу од 3 до 4 милиона евра, бидејќи беше правено друго време, па сега треба да се репроектира со новите цени. Меѓутоа имаме проект кој што е комплетени, кој што доколку се обезбеди финансирање, може да тргне веднаш. Тоа треба да биде на просторот позади меѓу медицинската школа и болницата. Тој простор целиот има маркица за градба и таа е наша маркица исто. И ние сме фокусирани на тоа. И ако успееме тука да, пак и кажам, надлежноста на универзитетите е се објектите за настава, научните центри и така натаму,
ова го води домувањето на студентите и студентскиот стандард го води Министерството за образование. Ќе ги собереме точно информациите, имаме и детали, 3D слики, го дадовме на репроектирање заради тоа што има драстични промени и во техниката и во цените. Он е проектиран 2014-15 објектот, меѓутоа многу работи се сменија од тогаш, да го завршиме, ќе го презентираме као проект.